Примената на законите со кои недела станува неработен ден за 8% од вработените, како и неработните празници од почетокот на годинава, треба да ја зголемат јануарската плата на оние кои наместо да одмораат, беа на своите работни места. Сојузот на синдикатите на Македонија, на чија иницијатива недела стана неработен ден, пресмета дека најниската дневница за работа во недела ќе изнесува 1140 денари и ќе им се исплаќа на оние со минимална плата. За просечна плата, која во октомври, според Државниот завод за статистика, изнесува 29.145 денари, за работа во недела треба да се исплатат 2186 денари. Овие дневници ги следуваат околу 64.000 вработени, колку што се опфатени со законот, пресметал синдикатот. Согласно податоците на Државниот завод за статистика за третиот квартал во 2021 година, бројот на вработени изнесува 796.671 лице. Од нив, 63.734 лица, односно 8%, се вработени кои согласно Законот за работните односи и Законот за трговија би работеле во денот недела. Велат од ССМ. ССМ потсетува дека за работа на празник со општиот колективен договор се предвидени две и пол дневници.